Моделот кој што сакаме да го имплементираме и кој што денеска го разговаравме заедно со градоначалникот и министерката за труд и социјална политика е токму модел кој што ќе овозможи здравствена заштита за граѓаните и за пациентите во руралните средини, кај што воопшто нема здравствени работници, ниту пак гледаме дека има некој заинтересиран да работи таков тип на здравствена заштита во тие средини. Станува збор за мобилни патронажни сервиси и сервиси на домашна посета, нешто што е модел кој што веќе постои во развиените европски земји и кој што е докажан модел дека значајно го подобрува пристапот кон здравствената заштита и го олеснува истиот, како и тоа да го подига квалитетот на здравствена заштита за граѓаните кои што во овој момент немаат апсолутно никаква форма на здравствена заштита во средините во кои што живеат и затоа се приморани или да одат во други места или да дојдат во регионалните центри. Сметаме дека овој модел кој што како пилот ќе го имплементираме токму тука во Кочани, ќе биде нешто што ќе го имплементираме понатаму во целата наша држава.